Е сега, ако тука се прават најдобрите акумулатори во државата, знам каде се прават најдобрите кочници. Ај погодете каде. Во Белиот дворец на ВМРО ДПМНЕ. Кочимицко. И тоа е таму милионска инвестиција, изградена ама со ваши пари, со наши пари. Но, драги мои, и покрај масовното производство на кочници, тие не можат да пробијат на пазарот. Веќе 4 години народот не им ги купува. Ниту ќе го закочат на предокот, ниту ќе ја вратат државата назад, за пак да ги крадат народните пари. За пак да изигруваат локални шерифи и паши, и да не одговарат пред никога. Е, нема да може. Не ќе може.